Пуштени знамења на половина копје во знак на жало за огромната трагедија со автобуската несреќа во Бугарија, во која загинаа 46 македонски граѓани, меѓу кои 12 деца. Ова е сликата во сите амбасади, дипломатски представништва и мисии на Македонија низ голем број земји, каде се отворени и книги на жалост, а воедно сите закажани настани, приеми или промоции се откажани во текот на тридневната национална жалост. Пред вратите на амбасадата во Софија, голем број граѓани уште од утрина оставаат цвекиња, свеки и играчки. Амбасадорката на Соединетите Американски држави во земјава, Кейт Мери Брнс, со сочувство за жртвите. Во име на Американската амбасада сакам да изразам најдлабоко сочувство до семејствата на оние кои ги загубија своите најблиски и наша поддршка за повредените, како и до оние кои беа скршени од тага кога дознаа за овој трагичен настан. Евроамбасадорот во земјава Дејвид Гир изрази длабоко сочувство. Нашите мисли во ова време се со семејствата и пријателите на оние кои починаа во трагичната автобуска несреќа во Бугарија рано утринава. Посакуваме целосно и брзо опоравување на повредените. Сочувства за изгубените животи во автобуската несреќа пристигаат и од голем број државници. Председателите на Европскиот совет Шарл Мишел, на парламентот Давид Сасоли, на Европската комисија Урсула фон дер Лајен изразија сочувство за загинувањето на 46 лица. Европската унија е солидарна со вас во овие ужасни времиња. Рускиот председател Владимир Путин испрати писмо со сочувство до председателот Стево Пендаровски. Прифатете го моето најдлабоко сочувство во врска со смртта на граѓаните на вашата земја, вклучително и деца и младинци, предизвикано од сообраќајната несреќа во Бугарија. Сочувство изрази председателот на Албанија Илир Мета, кој наведе дека е голема и длабока тагата за трагичната загуба на жртвите од несреќата. Албанскиот премиер Еди Рама напиша дека е огромна болката за загубените животи. Не постојат зборови за трагедијата на автобусот од Северна Македонија во Бугарија, каде животот го загубија, речиси сите патници. Болка. Косовскиот премиер Албин Курти изрази целосна подготвеност за да понуди било каква помош, а председателката Виоса Османи со пораки за утеха до семејствата. Република Косово пред само кратко време доживеа ваква трагедија и добро знае колкава е болката, но и потребата да се реагира брзо, па ќе останеме блиску до нашите пријатели во овие тешки моменти. Неверување и тага за страшната вест упати председателот на Србија Александар Вучич преку телеграмата упатена до Пендаровски и Заев. Не постојат зборови со кои може да се опише болката што ја споделуваме со граѓаните на вашата земја. Молчејќи пред оваа трагедија, упатуваме молитви за утеха до семејствата на жртвите и до целиот братски народ. Длабоко сочувство и тага за трагичната несреќа што се случи во Бугарија упатуваат и лидери и представници на политички партии во земјава, како и голем број јавни институции и организации.